Во општина Илинден беше отворена изложбата на академскиот сликар Новица Трајковски, насловена „Сликарот со пријателите“. Уметничките дела се изложени во галеријата на Домот на култура Илинден. Изложбата ја отвори градоначалникот на општина Илинден Жика Стојановски, кој искрено му се заблагодари на Трајковски, кој живее и работи во општина Илинден, за неговиот голем придонес во развојот на културата и културните вредности. Одлични мигови, ретко може човек вака да ужива во прекрасна глетка, прекрасен амбиент на уметнички дела и луѓе кои што ја сакаат пред се уметноста. Мене ми е задоволство што и Новица е генерација која што расневме заедно и седевме во исти клупи до осмо оделение. Уште тогаш се сеќавам како со моливот ги црташе, ги сликаше и од пејсажи до сите оние видови на уметнички дела кои што и ден денес ги работи, портрети и се што можевме и до сега во досегашните изложби да видиме и да уживаме. Дури можеше и да направи оригинал копија на споменици, како што беше споменикот на Меч Камен од Крушево. Инаку на изложбата се представени 40-тина портрети што во еден подолг временски период Новица Трајковски им ги направил на пријателите. Како што истакна Трајковски во обраќањето пред присутните, ова е прва негова изложба на портрети по 30 години. Нешто што е карактеристично за портретиве, што исто така добив и неколку прашања зошто се така представени. Сликарите, оние што се бават со оваа проблематика, многу добро знаат, а поготово историчарите на ликовната уметност. На таа тема сме разговарале многу пати, тука е и Љубен Пуновски, тука е Климе Покоробар, Маја Крстевска од Националната галерија. Во сликарството, поготово во портретот, во портретното сликарство има нешто што е невидливо, а се чувствува. Вие го гледате човекот, го чувствувате она што тој го носи во себе, но многу пати не знаете да си објасните. Затоа сме ние сликарите тука и надарени со очи да го видиме тоа, и надарени со боја и да го представиме тоа. Значи, во прашање е психологијата на портретираниот. И моите очи, кои се најбитни, со кои што и го гледам портретираниот. Кога е портрет нарачка, тогаш се прави да биде до детали, да биде совршен. Но кога се работи за инспиративен портрет, тогаш уметникот, она што го чувствува од портретираниот, со неговите разговори, со неговото дружење, со тие очи и се представува и се слика. Тоа е уствари вистинската личност на портретираниот, тоа е вистинскиот портрет. Меѓу портретираните личности се и градоначалникот Жика Стојановски, Раде Силјан, Ефтим Клетников, Летнив Јан Чигвин Ли, Јаков Дренковски, Климе Коробар, Павле Кузмановски, Виолета Ачковска. За сите љубители на уметноста, изложбата ќе биде отворена до крајот на јануари идната година.